Од утре, 13 октомври, започнува 25-тото издание на меѓународната манифестација Денови на кочанскиот ориз 2016. Првиот ден од манифестацијата ќе се одржи изложба на фотографии од Кочани во фоајето на Центарот за култура, а веднаш по изложбата, Велешкиот театар ќе одигра театарската претстава Класен непријател во режија на Теа Беговска-Ерезија. Вториот ден од манифестацијата, гостите фолклористи ќе настапат во соседните општини Зрновци и Македонска Каменица, каде ќе одржат фолклорен концерт, а во 18 часот ќе се одржи традиционалниот избор на жетварска убавица за 2016 година. Во сабота на 15 октомври со почеток во 9 часот во спортската сала на Основното училиште Никола Карев ќе се одржи турнир во кошарка за пионери во машка конкуренција. Потоа во Етно куќата градоначалникот Димитровски ќе ги прими гостите и делегациите од странство. Во 11 часот на кеот на Кочанска река делегации ќе ја посетат ликовната колонија. Во сабота со почеток во 11 часот ќе се одржи и богата културно-забавна програма во чест на оризот, на која настап ќе имаат најмалите од детската градинка Павлина Велјанова, ученици од кочанските училишта и училишни хорови, домашни фолклорни групи и ансамбли, како и меѓународен фолклорен концерт со настап на гостите од странство. Меѓународната манифестација завршува во недела, кога ќе се одржи традиционалното зажнејување и вршидба на оризова нива на Грдовски пат со почеток во 10 часот. По завршувањето на зажнејувањето во Паркот на Револуцијата ќе се одржи културно-уметничка програма, на која ќе биде прогласен најдобар земјоделец и најдобра фотографија на Кочани. А програмата завршува со концерт на Љубојна и Џамбо Агушев во Паркот на Револуцијата со почеток во 12 часот и 30 минути.